Ти влезе, Карло, кога беше у најлошо стање, и видиш сега колку е попразно, како празно се осеќаме. Знаеш што се дешаваше првите вечери? Знаеш што беше тоа? Тоа беше зезање на Мануел, тоа не му се свиѓа искрено, пошто он не е таков тип. Извини, секој е различно воспитан. Абе, окей, мене ми е. Тебе ако е занемљиво. Мене ми е тоа занемљиво, за тоа ми фали, ме разбираш? Абе, окей, ја ништа. Извини, ја сам ја избацио твог дечка. Нисам, Виолета, немој мене тако да ме гледаш. Нисам ја, ја нисам, нити сте код мене у куќу па ја кажем иди, нити сам ја гласао тамо, нити сам ништа. Ја сам само овде један шраф у ову велику машинерију, један шрафић. Скроз небитен. Сите сме еден штраф. Али не може се. Не може. Али ја нисам никог избацио, разуми ме. Ја нисам. Не, нормално, ама јас не зборам дека, не знам, ти си го исфрлил Карло или било што. Не ми е битно кој го исфрлил Карло, не ме заболе ова овдека. Финтата е тоа што не се осеќам убаво затоа што не правиме да биде интересно. Еј, ал не можеш ти да ги исполниш моите интереси, не можам ни јас твоите интереси. Ал пази, ја твог дечка нисам избацио, Ама тоа види, мораш да јас причам друго. Ја нисам, нисам, ја сам само седео овде и слушао народ, а народ је реко тако. Е, ако народ каже сутра за мене, реко је, идем, па шта има? Ви морате да живите без мене. Ви морате. И треба да живите. Јас се не љутим за тоа. Јас се, ја знаеш нисам шта е, крив, тоа ме знаеш свати. Нисам. О чему ја причам? Ја причам да овде ништо не се дешава. Мене ми е тако досадно што овде ништо не се дешава. Ти не можеш да исполниш. Ал ти ради она нешто ти буде занимљиво. Мене, како мене не е досадно? Ајде, како мене не е досадно? Па ти си навикнат, ти си посмирен тип од мене. Нисам посмирен. Мене, чекај, ти хоќеш да кажеш да мене и наполје живот, не, не, ја о томе причам што ти не можеш да исполниш мои интереси, јас не можам твои. Твои интереси ќе исполни Сандра да ти пее, да те масира, јас тоа не можам, извини. А мои интереси е како што ги правеше Карло и Милан. Тие ми се моите интереси. Од овде и добро, Никола. А овде не може никој тие интереси да ми ги исполни. Не, па ти можеш и сад и без нив те интереси да исполниш, да ставиш глава у шолју, ево, некој ќе ти пусти воду, те интереси ти можеш да их исполниш. Разумеш ме? Не е таа атмосфера, брате. Нека се ти не помињуј тоа. Тоа док си овде не помињуј више. Сад тоа не би го направила. Не би го направила од разлог што немам атмосфера. Да имам атмосфера, знаеш што ќе направам? Ќе се испењам горе на кровон и ич нема да ме боли. Ич нема ме боли, нека ме избркаат. Ме разбираш? Само тогаш не смо радиле, заеби тоа. Сија веќе не си. Не знам. Ти кад си се јавувала и кад си била на кастинг, ти не си викала: „Hoću toga, hoću ovoga.“ Mi svi smo došli. Bolje taj dan glavu da si slomio. E, sad što smo se upoznali, ja sam upoznao ovog, ti si upoznao, to nije bitno. Bolje glavu da sam si slomio taj dan nego što sam ušao. Ja to razumem, kapiram. Ali, ovaj, Ma ja razumem da je dosadno, ona je isto energična cura. Ja, mislim, ja nisam energična, ali mi isto razumeš, navikao sam nešto da radim, znači da nešto da imam neku... А што ти е тебе, Сандра? Ти по цели дан певаш, оно, као, зезаш се со Мануел, све е тоа окей, разумеш? Ja se ne zezam samo s Manuelom, ja se zezam sa svima. Со свима, добро. Али тебе тоа ти е интерес. Таков интерес имаш ти. Јас имам другачи интерес, ја имам друг живот од вас. Затоа и сме тука сите да се прилагодиме, да бидеме као блиски, а не гледам ништо, никаков труд за тоа, разбираш? Немам атмосфера, леле, паднав скроз. Сега да ми кажеш, ај, Вики, вечер као ќе донесат алкохол, водка што нарачавме, као ќе пиеме, ја нема да пијам. Мене немам, немам, немам. Ја ќе се оддерем. Немам, ја нема да пием. Немам инспирација, немам инспирација за дружење, ми фали. Кажи ми, ако ти сматраш да сам ја крив, хоќеш ли да идем да тражим, ако ќеш да будеш сретна, ако ја изаѓем, да одем да тражим да изаѓем. Ние ако тоа, хоќеш, ја брате, ќе да ти мене учиним. Никој ми не смета Ја ќе овде. ти учиним тоа. Мене никој ми не Мене смета ме овде. боли. Ја нисам Слушаш тоа збор ние, рекла. човече, шта Па причаш не, па па ти, нека ако ја сметам, кажи, јас сум емоционален, јас сам го избацио, боли ме. Ама ја нисам тоа рекла, Мануел. Океј, Вики, Он ако не може се дружи овде со А не се сваѓам, јас само ти објаснувам, пошто ти не ќеш да ме разумеш. Океј. Мани, не Ја те разумем само што добро и тоа е тоа. Овде нема сад, по цела ти овде нема атмосфера. Овде, значи, не, ми не смо никој ни сад овде, ниедно. Не, ја не кажам тоа. Па го личиш, нема више атмосфера, готово, све е спало доле. Па и јесте така. Ја, Али пази, може за тебе. Може Да, да, за Па нас да, да. јас зборам индивидуално. Може за тебе, за мене е исто. Па да, јас за мене зборам. Шта сад треба да рипнем, да уватим некој да доведе или у тајно, не, ближе ме, и да го турем у скуту мене и да буде занемљиво атмосфера. Znaš li kako mene ovo ne dotiče? Ја тоа не. Ja ne znam, mene uopšte... Ја лудим, лудим. А што сакаш? Не сам ја усвоен, па сад ја не. А не тоа. А што сакаш да кажеш? Да ја, ако сам била у клуб на Карло и ми било добро, да, тоа ми беше добро. Да, тоа мене ми беше добро. Причаш са мном, причаш с njega, причаш с колеги, тоа не е атмосфера. Ајде. Па ќе певамо, тоа е атмосфера. Ја не знам сад, ако он изађе сад, на пример. Или ја изађем, пошто се дружимо, сад готово. Више нема ништо. Не, ми ћемо. Народ воли такве људе. Да. Као што сте ви. Да. Воли. Не сте ви дволични. Обични. Не сте екстреми, ништа лошо, не сте дволични, ја не знам ни о чему сте причали. Обични људи из народа, разумеш? Не сте екстрем као ја, што радим све и свашта у свом животу, или Вики која псује, разумеш? Не волеле људи то. А шта ћу, ја не могу. А шта ћу ја ради друго? Ја не могу друго. Па не, Милан, причамо. Дволична нисам. Причамо колку причамо, Милан, се заебавамо. Милан ми је рекао да сам дволична. Нисам, брате, дволична. Дволична би била да му нисам рекла све што сам мислила, да сам га тапкала по рамену, а мислила друго. А де ћу ти има Милан, не, не, мене ми је чисто савест. И кад изађем, нема шта ни да гледам кој шта мисли за мене. Провали ме. Први кад рекол за мене, кога избаци. Кад ме погледа, знам шта ми мисли. И ја сам рекол за двојицу, ја морам да кажем. Шта ме брига. Сећам ми је да изађемо, да. Кад? А ја причам, да идемо до 101 и назад. Мики, тоа е тоа, ти живиш. Ја сам заузео нечије место, можда, кое треба да. Ти живиш пример. Сад ћу да ћутим. Негде ја живим, ама и тоа е. Не, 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 ал кажем. Ниси, немој тако да размишљаш, нисте. Мислим, не ћу ти пересирам, уопште живим с тобом. Колку су се пријавили још? Па јесте, ал шта се ради? Одбацили да ја уђем и сад ћу ја се правим, нећу. Сад ћу ја идем кући, сад ћу идем кући. Не, не, не. Хоћу да идем кући кад кажу народ. Мени се иде кући, ситуација мало досадна. Кад народ каже, идеш. Мени се иде, исто, исто, кад ми кажу, иди, идем и тоа е тоа. Значи, досадно. Овако сам нећу, па макар се убио овамо, ал нећу. Слушај, ма не исте приче, ствари, свађамо се. Ево Јована, ево Јована, еве, ајде да не будем јас, затоа што сам била с Карлом. Океј, она не е била со Карло, ево со Никола е. Али фали и опет то, нека енергија, разумеш? Осећам ту да нема никаква енергија. Ја не ве вреѓам. И искрено зборам и за себе, немам енергија. Немам, ни ја немам. Него за милост. Ја да си го дам не могу.